Добар ден. Летото и летните одмори се во полн ек. Во таа насока и денеска фактор здравје ќе биде во контекст на сите оние актуелности кои што се кај нас, но и на светско или глобално ниво со оглед на температурите, но и препораките кои што Светската здравствена организација и следствено на тоа Министерството за здравство при владата на Република Македонија ги дава, ќе ви ги понудиме во првата рубрика истражувањата докажаа. Добро дојдовте и денес во фактор здравје. А со оглед на високите температури кои што се денеска присутни во целата држава и со оглед на она што ќе се случува предстојниот викенд, препораките се однесуваат на тоа сите оние кои што немаат потреба да не излегуваат во периодот од 11 часот до 17 часот и она што е особено важно не само кај хронично болните, туку и кај здравата популација да се пијат течности кога тоа не е потребно, односно постојано да се полева организмот, односно да се зема голтка по голтка. Особено треба да се нагласи фактот дека хронично болните и оние кои што земаат медикаментозна терапија, треба таа пропишана терапија да ја земаат соодветно, а за евентуалните промени или несаканите ефекти или потребата одменување на терапијата, задолжително да го консултираат пред сематичниот лекар или фамилиарниот лекар и следствено на тоа лекарите специјалисти кои што ја ординираат пропишаната терапија. Она што особено треба да се земе во предвид во овој летен период е исхраната кај новороденчињата и децата во целина и токму затоа денеска фактор здравје одвојува темата во продолжение насловена исхрана или храна кај децата во летниот период. Соодветно на тоа, денеска имаме и гостин со кој што ќе ви ја обработиме и пред се приближиме оваа тема. И на почетокот дозволете ми да ви го представам професор доктор Александар Сајковски, кој што е специјалист педијатар од одделот за педијатрија и неонатологија во клиничката болница Аџи Бадем Систина во Скопје. Професоре, добар ден и благодарам што сте со нас. Се радувам на вашето друштво. Добар ден, ви благодарам за поканата и ги поздравувам сите гледачи што ја гледаат вашата емисија. Се надам дека убаво ќе се чувствувате и соодветно ќе го затвориме овој месец за да дадеме препораки на она што следува во јули и август. Мислам дека е ова многу битен период баш за исхраната и внесот на течности, особено кај деца. Да, ќе зборуваме во продолжение, а вие доколку имате интерес, од сега ве поканувам на двата понудени телефонски броеви по блокот реклами да ни се придружите и поставите прашање до вашиот гостин. Исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Хит за лето. Смршете природно као и ја уз помош липосукцијски исхрани. За 3 неделе 15 кг мање. Мало ли? Спремите се за бикини, за плаже. Будете најлепши. Никад не е касно. Ако кренете на време са липосукцијском диетом и са липосукцијском исхраном, изгледат ќете фантастично. Сви прави мушкарци принува свом телу и изглед. А не само дале. Зато, господо, неки ваш избор буде липосукцијска исхрана. Светската здравствена организација вели дека над 100 хронични незаразни болести, меѓу кои канцерот како најопасен се добиваат како резултат на намален имунитет. Да не дозволиме да станеме пациенти, подобро е да превенираме. Затоа мојата препорака е G-Natural, докажаниот имуностимулатор, прифатен од страна на докторите, фармацевтите и пациентите. Една капсула пред појадок е терапија за силен имунитет, за долг и здрав живот. Во
денешната емисија од Фактор здравје ќе зборуваме за храна кај деца во лето или во летниот период, нешто што е карактеристично, евидентно и би рекол треба да се ползува со оглед на она што Македонија го нуди пред се здравата храна или свежа. Тука алудирам на свежото овошје, зеленчукот, но да не ја заборавиме и водата, која што веќе споменав, а и со гостинот ќе потврдиме, треба да се пие во овој летен период. Веднаш ги отвораме телефонските броеви за ваш контакт со нас 609-1924 и 609-1925. Да подсетам дека професор доктор Александар Сајковски, специјалист педијатар, е денешен ваш гостин во Фактор здравје. Професоре, летото рековте дека е пред нас, сме календарски веќе десетина дена во него, новите температури не натера да бидеме актуелни и да ја поставиме токму оваа тема. Што освен овошјето, зеленчукот и водата го карактеризира летото и она што особено вие го работите кај новороденчињата и децата во целина? Па, знаете, може би е време да се каже, може би и на почетокот е најдобро да се каже дека кај децата особено, многу е битно да се така изложени на температура, голема, висока температура, има адекватен внес на овошје, зеленчук, да кажам, нели, доволно течности, од една многу битна биолошка карактеристика кај децата. Имено, децата имаат многу поголема количина на течност, односно вода, надвор од клетките, значи во тој меѓуклеточен простор, ние го викаме екстрацелуларен простор, нели? И заради тоа појавата на синдроми на повраќање, проливи или висока температура во околината може многу лесно да доведе до дехидрација на децата. Затоа у суштина тој обрт на течности кај децата е многу поголем и многу позначаен отколку што е кај возрастните. Меѓу другото, тоа е една од причините што ние велиме дека детето не е човек во мало, возрастен во мало. Има големи и биолошки разлики во структурата на телото и во функционирање на хомеостазата. Затоа, перманентно апелираме до родителите, особено кога ќе дојдат овој период на летни одмори и високи температури, како што е впрочем и овие денови кај нас, дека внесот на течности треба да е адекватен, значи најмногу, да кажеме, вода или евентуално сокови, иако за децата е подобро да јадат овошје отколку да пијат сокови, прочим и за возрастните на крај да се пие вода, да се јаде овошје. Да. Многу е подобра варијанта да се јаде интегрално овошјето такво какво што е отколку да се пие само како сок. А од друга страна да има адекватен внес на минерали и олигоелементи кои најмногу ги има во зеленчукот и во овошјето. Тоа е битно затоа што нивниот губиток во тек на метаболизмот на телото во летото е многу поголем, затоа што метаболизмот е целиот убрзан заради високите температури. Поголема е проширени се крвни садови, поголема е прокрвеност и ослободувањето на температурата, она природно ладење на телото, за да ја одржи температурата на телото на 37 е многу поизразено. И оно што навистина би сакал многу да апелирам до сите родители да имаат во предвид колку е детето помало и да речеме кој ќе дојдеме и новороденче и доеначка возраст, значи во првата година од животот, да не ги преоблакаат децата. Значи, кај нас постои некој тренд кој што е со децени уназад, да децата и во лето, од генерација во генерација, дури и во лето носат и чорапи и капчиња и нели што по принцип не сме, односно нема потреба. Ние дури вака малку, да кажам, у шега, нели, им објаснуваме на родителите дека бебето кога се родило, не се родило со чорапи. Значи, нема потреба, посебно не у лето, да носи чорапчиња, односно не треба да е целото завиено, затоа што, знаете, бебињата имаат механизам да ви кажат кога им е ладно, но немаат механизам да ви кажат кога им е топло и они можат лесно да дехидрираат преку потење, има еден друг систем што се вика перспирација, нели, така да може да дојде лесно до дехидрација и затоа у суштина треба многу да пазиме на тоа. И уште една, да не речам полузаблуда, да кажеме во лето, а кога збориме повторно за доенчиња, нели, млекото е млеко, мајчиното млеко е мајчино млеко и тоа е храна за детето, но тоа не е замена за течност, не е замена за вода. Не е поентата да едно бебе се дои 20 пати во тек на 24 часа за да не дехидрира. Не, детето ќе се продолжи доењето нормално на динамика од 2,5 до 3 часа, а во меѓу два оброка ќе се дава доволно количина вода на течности, односно на вода.
Тоа сигурно важи и за децата кои што се, кога зборуваме за новороденчињата и на адаптирана формула или на вештачко млеко? Апсолутно, таму па уште повеќе, затоа што адаптираната формула, која и да ја земете, колку и да е квалитетна, адаптирана е сепак адаптирана формула, не е мајчино млеко. И тие треба, исхраната на тие дечиња треба да е на интервал на 3 саата, значи на 3 часа, не, да не е на пократок интервал. Она што би во секој случај би сакал повторно да кажам, нели, тоа е дека кога ќе имате бебе или дете кое што гледате дека е преоблечено, кога зборам преоблечено, мислам од оној страф на родителите дека ако го изнесат надвор, без оглед што тоа може да биде во 18-19 часот, например, кога е падната малку температурата, кога не е 40, а веќе 32-3, значи стравот дека нивното дете може да настине по принцип е заблуда. Тоа се сепак многу високи температури, значи детето нема да настине, ако дури и малку му студи. Настинка, грип, тоа е веќе состојба која што представува некаква вирусна инфекција, најчесто вирусна инфекција, нели? Тоа е нешто што може детето да го добие било каде кај што се движи во некоја околина, да кажеме од некој или од некој гости што доаѓаат или едноставно родителите да го донесат тоа. Да. Меѓутоа е многу битно да се избориме со мислењето дека температурата на телото може да се качи сама по себе, детето да добие температура 38-39 само заради тоа што е преоблечено. Сигурно. И затоа треба да се инсистира на тој феномен. Нормално облечено, значи разголено дете на овие температури и внес на адекватна количина на течности. Дотолку повеќе што ако на тоа треба да се додаде оној феномен дека децата во првата година од животот, например, трошат и 6 пати повеќе енергија од колку што ние возрастните трошиме. Значи, вкупниот внес, кога ние го калкулираме по килограм телесна тежина, е 6 пати негде поинтензивен од нашиот на возрастните, а во тоа се продуцира, меѓу другото, и топлина. Да. А и важен момент, сигурно, ќе се согласите и носењето пелени, токму кај дечињата што ствара дополнително топлина. Апсолутно, да, да, апсолутно и пелените ствараат дополнително топлина. Јас кога ќе се сетам во некој минато време, кога бебињата ги виткаа како фишици, нели, тоа беше, да речеме, еден период после Втората световна војна, кога Македонија имаше и голема смртност на новороденчиња и на доенчиња, меѓу кои состојби беа и такви состојби на тешки дехидрации кои што беа од претоплување. Денеска сепак за среќа модерното време и модерните млади родители сепак увидуваат дека тоа не треба така да биде. А и тоа е препорака од вас, педијатрите? Апсолутно, тоа е препорака наша секако. Но она што исто така би инсистирал, апсолутно, тоа е да секогаш се има во предвид дека детето треба да внесува адекватна количина на течности. Значи течностите се тие кои што имаат огромен обрт во телото на детето и треба да се внесува што повеќе течности, да пијат течности, односно вода. Покрај новороденчињата, тука се и децата, кога зборуваме, нели, во целина како популација или детската возраст, што ке оние кои што веќе деца се во подмината, да речеме, фаза од животот, 3, 4, 5 и предшколска возраст, дали кај ни важат овие препораки токму за летото и што како понуда од овошјето и зеленчукот првенствено треба да се зема? Значи, апсолутно важи и за нив. Секако, деца на 3, 4, 5 години не се во толкав ризик како новороденчињата, да речеме, или доенчињата, младите доенчиња, но и они се наоѓаат се уште во голем ризик, така да и кај нив е потребно внесување на што по-разноврсна храна од типот на овошје и на зеленчук. Значи, не се случајни препораките на Светска здравствена организација и на Министерствата за здравство на сите земји, вклучително и на нашата земја, дека треба да се внесува лесна, да се конзумира лесна храна, да не е многу тешка храна, која што може да доведе до оптеретување на дигестивниот систем, од една страна, од друга страна, големиот губиток на минерали, олигоелементи, соли, течности, фактички бара надоместување со јадење на истото овошје. Ќе продолжиме подоцна, го имаме првото јавување, првата гледачка или гледачка откриеме денес во Фактор Здравје. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Господи, одлично ве слушаме, поставете го прашањето. Поздрав за докторот. Благодариме. Од западниот дел на Македонија се јавувам. Добро. Ме интересираат за диагноза К76 и 83. Билиарно стебло. Дали разбравте ли да повтори? Уште еднаш да повторите каква диагноза? 76 и 76, пардон, 83.
86 и 84. А дали има буква нешто пред тоа? 83. Па, као воспалено билијарно стебло на црн джигер жолчка. Меѓутоа, поздрав голем за докторот. Благодариме. И употребувам тие капки за детенце малечко од грепфрут. Аха, добро. Дали ова доволно, дали сватил? Болам, задоволни пред. Да, јас не знам која е дијагнозата за која што... Не беше јасно да, тоа што го прочита. Нешто фамилијарно стебло спомене. Да, билијарно стебло, билиарно. Значи воспаление на билијарно стебло. Тоа се сепак некои состојби, кеј, зборам кога се новородени деци и доенчиња, спаѓаат во категорија на поозбилни болести. А гледачката ги спомна нешто капките од грейпфрут. Значи, видите, тоа е еден момент кој што можда можеме да го кажеме, да се вратиме назад кај што се соковите, бидејќи ги спомна капките од грейпфрут, односно маслото од грейпфрут. Знаете, кога даваме препоруки за исхрана на децата, во секој случај даваме препорака подобро е да го јаде интегрално овошјето отколку сокот, затоа што кога го правите вие сокот, од било да се цитрусните или другите овошја, фактички го добивате само течноста, меѓутоа пулпата, растителните влакна, тоа е устрои во дело што се фрла, тоа е усуштина и најздравиот дел. Пулпата, например, на цитрусното овошје содржи голема количина на биофлавоноиди и они се устрои тие кои што треба да се внесуваат. Затоа е битно да се внесува интегрално овошјето, а не да се користи само како сок. Така да тука, ако е, кога веќе го спомна гледачката, тоа е, да речеме, една од можностите да се превенираат одредени заболувања или да се превенираат одредени состојби. Бидејќи биофлавоноидите се најприродните антибиотици, да кажам, ако сме така да се изразим. Да. И уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме и вас одлично, господјо. Во програма сте. Моето прашање поврзано со исхраната кај децата. Добро. Малку поспецифично. Прашањето е следно. Имам 13 месечно дете, кое што испитавме алергии. Се покажа дека има алергија на кикирики и бадеми, на телешко месо, на жолчко од јајце и алергија на млеко и млечни производи. Бидејќи повеќето од храната од животинско потекло, односно месо, јајце, млеко и млечни производи, треба да ги исклучиме од исхраната, ме интересира дали кај детенце од 13 месеци може да се задоволат сите негови потреби за раст и развој со претежно растителна исхрана и ова негови другото што останува од животинската исхрана. Благодарам за вашиот интерес. Благодарам, бидејќи станува збор или за алергии. Да, благодарам за вашиот интерес. Професор, уште едно јавување имаме во овој блок и ќе одговорите на двете. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Господине, повелете, во програма сте. Гледач од Гостивар. Благодарам што сте со нас. Пошто се вклучи покасно во емисијата. Добро. Поздрав до вас и до докторот. Ви возвраќаме на поздравот. Да, поставете го прашањето. Дали се работи кај деца на возраста од 3 до 4 месеци и па понатак? Што дали се? Дали важат овие извештај на вашиот ценен доктор или не важат? Значи, добро. Децата се 3 до 4 месеци. Добро. Дали треба да биде разголени, почесто тие се хранат со млеко, со Аптамил? Ало? Благодарам за вашето јавување. Кажа со вештачка формула овие течења. Сакате прво на господинот од Гостивар? Да, значи може, не, нема проблем. Знаете како, се ова што го зборуваме важи за децата, значи и децата кои што се било на природна исхрана, било на вештачка исхрана. Вештачка исхрана, сакам да кажам, на адаптирана формула. Формула. Да, на било која адаптирана формула. По принцип, децата кои што се на 3, односно на 4 месеци, чисто вака, еве како една споредба да му кажеме на нашиот гледач, трошат 120 калории по 1 килограм телесна тежина. Тоа е она преска што го кажавме, ние трошиме 20 до 25 калории по 1 килограм телесна тежина. Децата трошат 6 пати повеќе енергија од возрастните. Од возрастните и они ослободуваат топлина во тоа трошење на енергија. Во тоа ослободување на топлина може да се прегрее детето ако е целосно многу облечено, ако е превише облечено. А што се однесува до првото прашање на гледачката за алергијата. Значи, апсолутно ве молам, значи, апелирам дека човекот, односно детето,
не е тревопасно животно, ако така можам да се изразам, бидејќи човекот е пак некоја форма на животно на оваа планета Земја. И дали на 13 месечна возраст може екзактно да се каже дека е алергично? Не, може да се каже, не е спорно. Меѓутоа, она што ни е клучно битно кај тој случај е тоа дека во првите 5 години од животот, најчесто алергиите се кај децата на храна, нутритивни се алергиите. Над 5 години, тие алергии може да прераснат во алергии кои што се врзани со инхалации, да кажем. Меѓутоа, кога станува збор за алергија на протеини на млеко, а гледачката рече дека детето реагира дека е алергично на млеко и на млечни производи, во тој случај постојат заменски млека, ако треба да се даде млеко, постојат заменски млека кои што протеините се корегирани, значи хипоалергени формули или комплетно антиалергенски формули, ако е потребно да се даде млеко, зависно од возраста на детето или од навиките на детето. И со тоа би се заменили или надополнили тие потреби? Меѓутоа, ова кога зборуваме за човекот и нашиот стил на живење, значи, она што би сакал повторно да апелирам, и често во нашите амбуланти се апелира педиатриски, дека детето, еден од клучните извори за протеини треба да е месото. И месото треба да биде дел од исхраната на едно дете. Благодарам за овие одговори и препореки. И пред вториот блок реклами уште две јавувања имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме и вас, во програма сте. Поздрав за вас во емисијата и голем поздрав за докторот. Благодарим. Јас сум мајка на 15 месечно детенце. Добро. Е, сега, ако може да прачаме на прашање надвор од исхраната. Мене ме интересира за една кожна проблематика, да речам така. Добра. Кога е родено на уфцето, така што му се отправат фалти, постојано се јавува влажнење и црвенило и многу го чеша. Дефа на многу кожни лекари го третираа како атопичен дерматит, меѓутоа не поминуваше со разни креми, дури со кортикома не поминуваше. На крај, од еден народен мелем, така да кажам, бидејќи веќе пробуваме сте да му помине го иритира многу, а тоа се пренесе и над устата, се праќа ако раничка, бидејќи цело време влажнеше, од тоа му поминува. Меѓутоа го мачкаме, му поминува, а после некој време повторно се повторува. Што би можело да биде, дали докторот може би има слично искуство? И уште едно прашање за дечињата, кои што лазат и трчкаат постојано и сега во летно време паѓаат на секаде надвор и рацете се ги ставаат во уста, бидејќи излегуваат запчиња, како да ги заштитиме од бактериите, да кажам. Нормално дека убаво е да несат бактерии, меѓутоа они сваќаат се и се што. Да. Како да ги заштитиме? Благодарам за вашето прашање. Професор, уште едно имаме на линија и ќе одговорите. Добар ден. Ало, добар ден. Благодарам и вие што почекавте малку, во програма сте. Нема проблем. Поздрав за докторот, поздрав за вашата емисија. Благодарам. Имам прашање за докторот. Имам скоро 7 месечно бебенце. Добро. Ме интересира млеко, дали смеам нешто за кашичките за растварање, дали смееме да му даваме и која количина треба да се раствора, водичка пие колку, шо, го даваме шишето да го пие, на колку сака она се пие од шишето, овоше се јаде, свеж овоше со лажичка така, ја го вадиме овошето и го даваме. За овошни сокови се уште немаме овошето давано, бидејќи сметам дека се најдобро е свежото овоше да се дава сега вој период, како излегува. Да. И да се... Благодарам ви за... Ме интересира млеко колку смееме да даваме и дали смееме зеленчук, месо да даваме телешко, такво некој. Да, да. Благодарам. Благодарам за вашиот интерес. Професоре, да. Блокот реклами, имаме обврска да ги видиме, а по враќањето ќе одговорите на двете јавувања и остатокот од прашањата денес во Фактор Здравје. Е, другари, ево стигува G-Kids. Препарат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Ćao, gejmeri, evo za vas sam doneo jedan specijalni G-Kids, može? Ne sadrži šećer, rastvara se u vodi, kurkuma mu daje narandžastu boju, a prirodnim putem se je došlo do arome breske. Nije šala, nije vic, stigao je G-Kids!
Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо дијагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 00 00 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Stalo sa vám niečo? Nemaže. To pravé mazanie je konopné mazanie. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила. И близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Може ли производ за убавина да биде повеќе од козметика? Мила Натурал. Чиста убавина. Кога Смоки го слави 45-тиот роденден, Парти Пек подарува 45 грама гратис. Смоки, секој ден е роденден. Оваа година пријателите на Иван го освоија кораб. Тој не се искачи. Го спречија болките во коленото. Ибутоп кремот брзо се впива, ја отстранува болката и ја подобрува подвижноста. Не пропуштајте ги миговите кои ве движат. Кога болката станува проблем, помага Ибутоп крем. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валериана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Хит за лето. Сви прави мушкаци, примил сам тело и изглед. А не само даме. Зато, господа, нек и ваш избор буде суфиска искра. Зато нек вас овог лета сало не омета. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 3055333. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. Со професор доктор Александар Сајковски, специјалист педијатар од одделот за педијатрија и неонатологија во клиничката болница Аджи Бадем Сестина во Скопје, денеска зборуваме за исхраната кај деца во лето. Пред да одговориме или пред да го поставам следното прашање, да одговориме на претходните две јавувања. Сакате на втората или првата гледачка? Може ви на првата, да чуме за онаа ситуација со алергиски дерматит. Видите, самиот назив алергиски дерматит подразбира дека детето има некаков алерген кој што продуцира да се појавува по кожа целата промена. Најчесто повторно може да се тоа исхраната, да е дел од исхраната во прашање, иако може и некои надворешни фактори од типот на омекшивачи, прашоци и така натаму. Меѓутоа, суштина треба да се најде што е причината за тој алергиски дерматит. Кај втората гледачка што се јави, видите, 6 месечно дете, значи тоа многу лесно може да се види, да се провери, не дали јас сум кажал или некој друг кажал. Значи Европската унија, Европската комисија, ако се уклучите на веб страната на ЕУ, ќе видите дека има еден документ кој што е негде 130 страни, тоа е исхрана на деца од 0 до 18 години. И ќе видите дека таму 6-ти месец, например, тоа е многу вав документ, вака напишане доста таксативно, наведени се сите елементи на исхраната, дека 6-ти месец детето веќе треба да јаде месо, односно меснати кашички. Така да треба да има зеленчукови и меснати кашички, а кравиото млеко не. Значи, кравиото млеко е скоро апсолутно забрането во тек на првата година на животот. Минимални количини, екстремно мали количини на кравјо млеко може да се внесат само при подготовка на некоја храна. Инаку, дури препорака е и на Европското здружение педиатриско за гастроентерологија и исхрана, на Америчката педиатриска академија, да дури и во втората година
кравјо млеко само по себе не се користи во исхраната, него да се користат така да не чини адаптирани формули кои ги викаме тројки. Значи, доста се редуцира внесот на кравјото млеко, што не е случај, да речеме, за деца над година дена, па чак и малку порано, со тие што ги велиме производи од кравјо млеко или од козјо млеко, као што е, например, сирење, кашкавал, кисело млеко, јогурт, кефир и така натаму. Така да, апсолутно мој одговор е дека треба да дадат месните кашички на 6-месечно дете. Оно што сакам уште да ве прашам и да обрнеме особено внимание во овој летен период се диареите, повраќањата како симптоматологија кои што се резултат од една страна на внесувањето на соодветна храна или несоодветна, од друга страна и честото патување и промената на локацијата на живење наспроти она кога се оди некаде на одмор, дали во земјава или во светот, надвор. Да, значи тоа е веројатно еден од клучните симптоми, односно состојби кои што се јавува и тоа може да биде дополнително одговор и на гледачката кој што постави прашање дека децата во тек на лето играат, се ги прљаат своите раце. Да, како да ги заштитиме од бактерија? Да, како да ги заштитиме од бактерија? Ние едноставно не можеме да се заштитиме во таков смисол како што некако го замислуваме. Мобилна чешма да имаме со нас. Да, во основа човекот има и детето има негде 100 пати повеќе микроорганизми во телото и на телото отколку што имаме клетки со кои што живееме и нас ни е потребна таа симбиоза со нив. Меѓутоа, она што е битно, тоа кога збориме за диареата и за повраќањето, тоа се битни симптоми кај децата, кои што може да настанат заради некаква инфекција вирусна, да речеме, најчесто се тоа рота вируси и така натаму, сега да не ги замараме гледачите со имињата на вирусите. Меѓутоа, она што е битно, што постои еден феномен на така наречена патувачка диареја. Значи, вие патувате, го менувате местото на вашето место на живење, одите некаде на одмор, па дури на 200-300 километри, 500 километри да сте оддалечени од дома, има одредена разлика во структурата на бактериите и на целата флора на тие микроорганизми и често се јавува тој феномен на патувачка диареја. Затоа е потребно, дури и пред да се тргне на одмор, да се користат пробиотиците, нели, како позитивни бактерии, да кажам, дури и за време на самиот одмор, затоа што они не само што ја регулираат цревната флора кај детето, па и кај возрастните исто така, меѓутоа, они возможуваат евентуално појава на таа патувачка диареја, која во основа е многу честа. Диареата е, односно проливите, да кажам, нели? Народски, да. Тие се релативно доста значени и опасни, но уште поопасно е кај децата појавата на повраќањето. Значи, повраќањето кај децата водат до уште побрзо дехидрирање и тоа е нешто што исто така може да се јави не само при возење и одење на некое место на одмор, меѓутоа и при некои и полесни и потешки инфекции на самиот одмор. Мој совет е да практички за сите тоа треба да важи дека кога тргате на одмор, прво немојте да дозволите вашите деца едноставно да настинат да се грипосаат непотребно или да добијат диареја уште пред непотребно, да, стигнат, да, уште пред да стигнат таму. Значи, потребно е да се заштитат децата со користење на пробиотици. Кај пробиотиците, исто така, и тука морам тоа да го кажам, знаете како, вие имате едно море од пробиотици, значи, тоа е еден општ назив. Нели, тоа, мислам дека еднаш кој го имаме зборувано пробиос, тоа значи за живот. Меѓутоа, кај пробиотиците вие исто како и кај кучињата. Вие имате, да речеме, сорта кучиња, меѓутоа имате дога која што е огромна, имате и пудлица која што е многу мала. Да, двете се кучиња, ама различна е функцијата. Сигурно. Така и со пристапот како да ги... Апсолутно, и начинот на исхрана и се. Да. Така и со пробиотиците. Значи, пробиотиците треба да се користат оние кои што штитат од појава на проливи, кои што го ја регулираат цревната флора во основа, нели, а не да се користи било што. Сигурно, ке препорачам и ке кажаме што може да изберат и што е она што е соодветно од ваш аспект, практичен и научен, но предходно да ги слушнеме и следните две јавувања. Добар ден. Ало, добар ден. Ало. Ало, малку погласно зборувајте, господја. Ало, здраво. Здраво. Прашање до докторот. Да. Малку настрана е од исхраната, значи имам бебе 3-месечно. Но тоа нонстоп, значи во денот, не се цел ден, него неколку пати во денот знае да кашла и да кива
Исто така има како крчење. Бевме на педиатар, педиатарот ми рече дека нема ништо на плуќето и дека е чисто. Ке ме интересира дали треба некаде на друго место да се обратам или е тоа нормално во таа возраст. Благодарам и за вашиот интерес и дали второто јавување го имаме се уште на линија. Добар ден. Ало? Ало, добар ден господјо и до вас. Добар ден. Го слушаме и вашето прашање. Вака, поздрав до докторот, го следам на секоја можна емисија каде што е гостин. Благодариме. Па би сакала да поставам едно прашање. Јас сум мајка на 6,5 месечно бебе. Добро. На кое до сега сум вовела само доручек, кој претежно се состои од овошје. Значи, зеленчук не сум вовела се уште. По препорака на мојот педиатар, овошјето мора да го варам. Па сакам да го прашам докторот од кога можам да го хранам по свежо изблендирано овошје. Бидејќи ми представува проблем малце варењето. Дали можам слободно, безбедно со свежа овошје да го хранам, секако го набавувам од луѓе кои што имам даведба, мислам. Сигурно. Мислам дека е непрскано. Да. Благодарам за вашето прашање интерес. Дали да се вари конкретно да, овошјето? Да, тоа е вистина прашање за кое што треба да се зборува. Значи, детето е веќе 6,5 месеци. Вие бананата не можете да ја варите. Значи, или ја давате таква каква што е, или... Нели, да речеме, кога збориме за овошјето. Да, а бананата праската, не дојде од Македонија. Да, ама еве и праската. Праската не може да се вари. Мислам, тоа треба да се напри тогаш како компот, ама тоа не е иста праска. Така да може да го даде веќе такво сирово, какво што овошјето е интегрално. Меѓутоа, би сугерирал да се внимава каде се купува и како се купува тоа овошје, затоа што може да има доста пестициди по него. И претходната гледачка што праша? Да, што се однесува до прашањето на претходната гледачка, врска со нејзиното детенце. Значи, знаете како, 3,5 месечно дете, кое што кива често, може да нема никакви симптоми. Значи, кивањето не е знак на болест. Тоа може да е знак само на чистење на горниот дел на устната. Често пути децата кога цицаат или пијат млеко, заостанува малку млеко во горните дишни патишта и они може да кивнат да го исфрлат, едноставно се и да молесни со тоа. Да, значи не е некоја болест и сигурно дека колегата што го чул детето педиатарот веќе констатирал, да, констатирал дека нема нешто што би било опасно или да речеме да е болест кај детенцата. Да. И она што сакам да го препорачате или да го споменеме од вашето искуство во однос на пробиотиците, рековте има многу, но сепак пред одење на одмор убаво е превентивно не само децата, рековте во еден сегмент од разговорот и возрасните да земаат. Па да, знаете како вие имате да речеме можност да, значи ние имаме во медицината сега можност да користиме многу еден широк дијапазон на пробиотици. Меѓутоа има пробиотици кои што се даваат кај деца или кај возрасни кои што имаат диареја, значи каде што веќе имаат болест, каде што имаат инфективна диареја, имате превентивни пробиотици кои што го дигаат имунитетот и не дозволуваат да дојде до појава на пролив. Една од можностите е да имате во предвид дека 1990 година е прв пат во нашата медицина, стандардна медицина, откриено дека мајчиното млеко, например, мајка што дои, единствена жива бактерија што може да се најде во мајчиното млеко е така наречен лактобацил 1, лактобацилус ройтери протектис. Тој е откриен кај една мајка во Перу, прв пат во медицината, и денеска веќе е јасно дека е тоа единствена жив микроорганизам, значи бактерија која има во мајчиното млеко, али тоа го има затоа што е она фактички еден пробиотик што го дели историјата и судбината на човечанството, значи откако постои човекот, постои тој лактобацил, таа една позитивна бактерија која регулира црвната флора и значајно го подига имунитетот. Се разбира, има и други лактобацилуси, меѓутоа, знаете како, вие имате лактобацилуси као што се, да речеме, јогурт и кисело млеко, нели, стандардниот јогурт и кисело млеко се вика лактобацилус булгарикус. Да. Имате лактобацилуси во кефирот. Значи, има многу лактобацилуси, ама секој од нив, тие и бифидобактериуми, нели, сите се они генерално позитивни бактерии. Меѓутоа, како што рековме со кучињата, или ако смеам, ајде една компарација да направам, кажите и на вашата ќерка дека iPhone 4 е боље од iPhone 7, мислам. Нели, затоа е ова, да речеме, чисто советнија, дури постојат препораки, например, да се користи тој лактобацилус ройтери протектис кај деца кои што се, кај новородени деца кои што се родени со царски рез, а не спонтано, затоа што првата флора која што ја добиваат од околината е стафилокок, најчесто како бактерија, затоа што се раѓа во болница, нели, царскиот рез.
Така да, тоа е еден лактобацил кој што ја вака навистина многу добар. Меѓутоа, што се однесува до повраќањето, многу би сакал да апелирам дека кај децата не се користат лекови за повраќање. Значи, ве молам, дури некои од тие лекови, како што е реглан, например, кој што се давал во минатото или се дава кај возрастни, кај децата може да направи многу компликации. И тоа не смее да се користи и не смее да се дава. Како алтернатива или како препорака? Па добро, знаете како, ние кај децата гледаме да биде што помалку користење на хемија класична. Еден од највака природните антиеметици што ги викаме вие џумбир, например, можете да користите, да речеме, екстракти од џумбир, каде што децата може да го испијат, а не да им смета самиот џумбир. Он делува многу моќно како средство против повраќање. Да. Ви благодарам за сите овие совети што ги донесовте и препораки. Со оглед на времето мораме тука да завршиме и да ви се заблагодарам. Со препораки најава повторно да ни дојдете и да бидете гостин во Фактор Здравје. Ви благодарам и на вас и поздрав уште еднаш до вашите гледачи. Да, благодарам во нивно име, а за сето она што го зборуваше денеска професор доктор Александар Сајковски, специјалист педијатар. Јас се упатувам на телефонскиот број на представништвото на Ево Фарма во Скопје на 02-511-3455. Се извинувам 02-511-3455. 99. Со оваа информација ви благодарам и за вашето внимание и соработка и поздрав до следното продолжение од Фактор Здравје.